е сликата која точно во 10 часот вечерта на 15 јули ја гледаат збунетите и вознемирени турски граѓани. Без никаква најава или навестување, жандармеријата ги блокира двата главни моста преку Босфор, кои го поврзуваат европскиот со азискиот дел на Истанбул. Еден подруг се редат информациите дека армијата ги завзема сите клучни точки и во Анкара. Тенкови ги блокираат аеродромите, парламентот, полициските станици, авиони и хеликоптери надлетуваат. Тогаш веќе турските граѓани преку обраќањето на премиерот Јилдирим и председателот Ердоган дознаваат дека се работи за воен удар, направен од како што беше кажано малцинство во вооружените сили. После повикот на Ердоган, граѓаните ги преплавуваат улиците и заедно со полицијата ги неутрализираат армиските сили. Епилогот од ноќта на пучот е 241 загинат и преку 2500 ранети турски граѓани. Веднаш по крвавата ноќ, турските власти излегуваат со став дека обидот за пуч е направен од организацијата на исламскиот проповедник Фетула Гюлен, која е означена како ФЕТО терористичка организација. Според официјална Анкара, Гюлен преку ФЕТО успеал да се инфилтрира во турското општество, да врбува голем број на армиски генерали, припадници на другите безбедносни служби, но и огромен број на јавни личности, професори, новинари и се со цел да се свргне од власт председателот Реджеп Тајип Ердоган. И додека Фетула Гюлен престојува во Соединетите Американски држави, Турција се уште чека негово испорачување и сега тврди дека ФЕТО е една од најсилните тајни организации во историјата на човештвото. Шуна ипаде етмем лазим, бунда 40 јилдан бери Туркијаде гизли-гизли фаалијет гостериодаймаш. Чок гизли фаалијет. Дунјаде бу кадар гизли чалишан би оргут, бен хатырламиорум, билмиорум. Hani bir Illuminati filan diye bir takım örgütler vardı. Haşhaşiler diye bir örgütler vardı ama onlar bile bunların eline su dökemez diyeyim, sen de zor çıkmış. Турција затоа бара од 190 земји во светот да ги затворат организациите кои според властите се поврзуваат со ФЕТО, а такво барање има и до Македонија. Чујте, бондарин амачларин бутун дунјаји еле гечирмекмиш. О, ФЕТО-ла гулен, генеден терор örgütü башы. Ben kainat imamıyım diyerek bunu iddia ediyorum. Кога зборувате со турските граѓани, особено со оние кои учествувале во демонстрациите против пучистите, тогаш се добива уште една димензија на теоријата кој стои зад пучот. 62-годишниот Рифат Озер бил ранец од 9 куршуми, обидувајќи се да ја одбрани од армијата председателската палата на Ердоган. Јолда гелиркен, Џумур Башканымызын телевизионун би тајнесине месаж бердиини dinledik. Bu arada TRT'nin de darbeciler tarafından ele geçirildiğini öğrendik. Moralimiz son derece bozuk vaziyetteydi. Çünkü bizim bunlara CIA destekli Fethullahçı terör örgütüne, askeri elbise giymiş ordumuzun içindeki askerlere, polisimizin içine sızmış polisimize biz nasıl karşı koyacağımız konusunda doğrusu canımızı ortaya koymaktan başka herhangi bir gücümüz ya da silahımız ya da başka bir şeyimiz yoktu. Biz bunları yolda düşünerek, ölümü de göze alarak, istiklalsiz, hürriyetsiz bir ülkede yaşamaktansa yaşamamanın daha uygun olacağını düşünerek кога се зборува за бројот на луѓе во Турција кои се уапсени или избркани од работа после пучот, тука настаните се менуваат како на филмска лента, бидејќи секоја недела има нови акции на властите. Според последните податоци, Турција затвори 15 медиуми и отпушти од работа 10.000 луѓе од јавната администрација поради поврзаност со ФЕТО. Тука се надоврзува и новото бркање на над 1000 луѓе од жандармеријата, но и јапсење на уредникот на опозицијскиот лист Џумхуријат, како и јапсење на десетици курдски политичари. Токму овие масовни и драстични мерки на властите предизвикуваат и најголемо внимание на Западот. Several days after the coup, there were several thousand judges that was discharged from the workplaces, and I think that one of the high-ranking European officials has said that it is very, very suspicious. How can Turkish authorities know that these several thousand judges are involved in the coup only one day after the event? The number of people that are
not only arrested but discharged from work as in the public administration, in schools, professors in universities is very big. That I think that it's more than 100,000. So their concerns about the coup is that maybe that President Erdogan is using the coup to enforce his power over the opposition in the country. 60 bin kişinin tutuklandığını, 60 bin kişinin de görevden alıp ayrıldığını ifade etmek mümkün. Hakimlerin hemen görevden alınması söz konusu değil. 2013 yılından başlayan bir süreç bu. Yani nasıl ki FETÖ örgütüyle doğrudan temas içinde olduğunu bir insanın anlamak uzun zaman alıyorsa, onun bir muhalefet olduğunu, muhalif olduğunu anlamak da aynı şekilde uzun zaman alır aslında. Yani bir hakimin bazı konularda verdiği kararlara bakarak bunu tutuklayalım diyebilecek bir zihniyet ancak yani yamyamların yaşadığı bir ülkede olabilir. Акарча посебно го дообјасни делот со сменетите судии, за кои истрагата била почната од 2013 година, кога според властите бил направен исто така напад од страна на организацијата на Гюлен, со незаконско преслушување на огромен број на турски званичници. Инаку токму во 2013 година, турските медиуми ја објавија скандалозната снимка на Ердоган во која тој беше обвинет за корупција. За да навлеземе подлабоко во суштината на настаните, 24 вести побара помош од подобри познавачи на обштествено-политичките случувања во Турција. Стапивме во контакт со Ерхан Чаникоглу, независен аналитичар, но и поранешен припадник на турските разузнувачки служби со посебна специализација за воено-стратешките текови во Турција и регионот. Чаникоглу вели дека и во Турција опозицијата и дел од невладиниот сектор предупредуваат на несразмерниот одговор на властите во однос на обидот за пуч. Тој објаснува дека стратегијата на владата е да ги одвои поддржувачите на Гюлен од оние кои пристапиле во организацијата пред 2013 година и потоа, бидејќи поновите членови биле предупредени за опасноста. Втора мерка е да се направи разлика на поддржувачите на ФЕТО и на опозицијско настроените граѓани. If the coup were successful, do you imagine that what Mr. Erdogan and his government will be today? Where they will be today, either in jail or in exile. So this was a terrible night for all of us. We all watched the planes, Europeans bombing Turkey, Ankara, our capital. I personally watched that night. Well, this is not an acceptable thing, but you know, I also agree that opposition parties and some of the Turkish, some people, Turkish people, I mean, some interest groups, NGOs, they assert that government is capitalizing on this coup attempt to fire the opposition. I mean, to stop all the whoever objects them in their policies. In some aspects, I agree with this because, you know, maybe. They cannot correctly determine all the suspects or all those who were involved in this coup attempt. Германската канцеларка Ангела Меркел е меѓу последните западни политичари која укажа дека последното затворење на медиуми и јапсање на опозициски новинари е алармантно и тоа може да ги прекине преговорите на Турција со Европската Унија. Во Турција, според достапните информации, во затвор има 125 новинари, колумнисти и писатели. Директорот Акарча, од друга страна, вели дека Турција има 2731 вестник, 731 телевизија, 1059 радија, 15.000 новинари со валидни прес картички и уште многу кои работат без нив. Дел од медиумските работници во Турција вела дека немаат ништо против доколку се истражуваат врски на новинари со прогласената терористичка организација ФЕТО. Сепак, Алисен Делек, главен продуцент на CNN Турк, објаснува дека новинарите треба да се третираат според законот, а нивното директно ставање во затвор не е потребно. Who is going to decide who is terrorist or who is a journalist? It should be the judge, it should be the court.
should decide who is journalist. So till that moment, the decision made who is the terrorist or who is the journalist should not be in jail. They should be out. Maybe they should be kept inside the country. But after the decision, which is given by the court, and which is proved by the court that they are a terrorist, after that they can be jailed, but not during that time. I mean, now there are some people in jail, and I am not sure that they are a terrorist or that they are journalists. We have some friends as a journalist, now they are in jail. CNN Turk беше еден од медиумите кој одигра клучна улога во ноќта на пучот, бидејќи од тука беше емитувана пораката на председателот Ердоган со која граѓаните се повикаа да излезат на улиците. Делек се присеќа како во телевизијата дошле 7 голобради војници со хеликоптер кои барале да се прекине програмата. Откако тоа не им успеало, пред телевизијата се собрал народ кој упаднал внатре, а потоа дошла и полицијата која ги уапсила војниците, но и ги спасила од линч. Од CNN Турк објаснуваа дека пораката на председателот Ердоган не била предходно договорена и дека и самата водителка била изненадена кога и се јавиле на мобилниот и кажале дека го има председателот на линија. Good evening. These latest developments, in fact, come from a minority within our armed forces. This is an act that was supported and led by that infamous group that we refer to as a parallel state structure. I believe that as a nation, we will give the right reply to this act and that they will be punished because they are acting against the unity and integrity of our country. Now, I want to call upon my nation. I want to invite you to come to the squares and airports of our cities. Let's gather together in the squares. Let's let this minority group bring their tanks and cannons. Let them do as they wish to the people. I don't recognize any power superior to that of the people. Halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar. Војниците упаднаа и во просториите на турската национална телевизија ТРТ, каде на кратко успеале да го прекинат сигналот. Координаторот за вести на телевизијата, Фатих Шанингос, вели дека првично мислеле дека се работи за вежба. Direkt TRT haber kanalımızın stüdyosuna gelen askerlerde öncelikle terör saldırısı olabileceğini, güvenlik önlemlerini sıkılaştırmak için destek olmaya geldiklerini söylediler. Работите се смениле кога војниците почнале да ги врзуваат новинарите и од нив барале да соработуваат со нивните наредбодаватели. Ve yalnızca yayını sürdürebilecek sayıda çalışan arkadaşlarımızı çözüyorlar. Ово е истото место, студиото на Турската национална телевизија, каде што војниците, учесниците во државниот удар, ја натераа на сила презентерката на Турската телевизија да ја прочита нивната декларација. Подоцна и целата телевизија и студиото беа под воена окупација. Hiçbir vatandaşımızın zarar görmesine müsaade edilmeyecek. Kamu düzeninin bozulmasına fırsat verilmeyecektir. Hiçbir ayrım yapılmaksızın tüm vatandaşlarımızın ifade özgürlüğü, mülkiyet hakkı, evrensel temel hak ve hürriyeti yurtta sulh konseyinin teminatı altındadır. ИТРТ набрзо ја ослободена од војниците со помош на полицијата, а Шанингос вели дека телевизијата била таргетирана поради стратешката важност. Darbe özellikle imaj yapmak için devlet televizyonlarını ele geçirmek ister. Çoğunlukla şöyle sorularla karşılaşıyoruz. Onlarca medya var, neden TRT? Darbecilerin her zaman özellikle imaj olsun, toplumda büyük şok yaratmak için devlet kanallarını ele geçirmeye çalışırlar. Но да се вратиме повторно на главното обвинување на Турција, дека пучот е организиран од според нив терористот Фетула Гюлен и како што вели Анкара, најтајната организација во историјата ФЕТО. Поранешниот разузнувач Чаникоглу вели дека Фетула Гюлен не е нова појава во Турција и објаснува дека неговата моќ не се должи само на неговите проповеднички способности, туку на сложените геостратешки релации кои настанале на просторот на постсоветска Русија. Откако Гюлен завршил со базичното образование, тој уште на 15 години почнал да предава во џамиите, каде уште од рана возраст со театрални настапи се наметнал како харизматичен говорник.
Токму оваа негова способност била искористена од Соединетите Американски држави и од Турската разузнавачка служба за помагање на Гюлен и ширење на неговата организација на просторот на исламските земји, кои произлегле од како продукт од распадот на Советскиот сојуз. Гюлен требало со неговите проповеди првенствено да ја шири реториката дека Русија е закана за муслиманите во регионот. If I am not mistaken, Turkish government or also Turkish security and intelligence bureaucracy assisted the United States in this issue and they advised him, Mr. Gulen and his schools. From then, at the 1990s, they started to open schools in the post-Soviet space, also another in the Middle East, in Africa and so on. So Mr. Gulen and his schools served for not only for the education, but also for some transatlantic interests. Чаникоглу додава дека уште во 1995 година Русија почнува да ги проверува школите на Гюлен, а во 2007 година Москва ги забранува книгите на Саид Нурси, кој ги води Нур книжарниците на Гюлен. Тогаш почнуваат да се затвараат и школите на Гюлен, а предавачите се протеруваат надвор од Русија. Кога ќе се разбере подемот на Фетула Гюлен и неговото лансирање од разузнавачките служби на НАТО, едно од главните прашања кои се наметнуваат е дали таа личност со своите религиозни предавања може да влијае врз десетици илјади интелектуалци, генерали, новинари, универзитетски професори какви што има затворено или избркано од работа турската влада. Ова прашање го поставија и самите турски власти. Bu kadar saçma sapan bir insanların bu kadar kültürlü olması lazım gelen, okumuş yazmış insanlara bu kadar etkili olabilmesi akıl alabilecek bir şey değil. А ако треба да разбереме за какви проповеди се работи, може би најдобро може да се илустрира со дел од овие изјави на Гюлен. Чај чој чинди иман куетленер, дио, не десен. Олабиле, деди, месела, кадмин атрафындаки јалар аретер, табиклан не дер, билемем. Bu da bir yaklaşım. İnsanı uyanık tutar, tembih eder. Geceleri insan hüşyar geçirmesini sağlar filan. Böyle değişik şeyler söylerdi. Yani dolaylı yoldan çayın hakikaten imanı takviye edici yanları vardır. Sonra ya Resulallah dedim, halimiz ne olacak bizim? Birdenbire Resul-i Ekrem temessül buyurdu. Rüya değil. Buyurdular ki, Türkiye'nin meselesini falanlara bıraktık biz. Инаку Гюлен до 1999 година важи за близок соработник на Реджеп Тајип Ердоган, кога обвинет за предавство ја напушта Турција и од тогаш се наоѓа во Соединетите Американски држави. За турските власти ова давнешно пријателство со Ердоган не значи дека имаат двојни стандарди. Али ожур диерек, актома башки орнек јамеди ичин, шо орнеји вермек истиуам. Али 30 јил евли калиолар, кадынын гада кођанын eşini aldattığı 30 yıl sonra öğreniyor diğer taraf. Yani desen ki kocanın, senin kocan olan kişinin başka hanımdan 3-4 tane de çocuğu olmuş. Sen hiç mi fark etmedin? Јерхан Чаникоглу вели дека покрај религиозната нишка на организацијата на Гюлен, можно е со неговото учење да бидат заведени и припадниците на армијата кои во Турција важат за секуларна категорија. Recruit people when they are very young, you know, when they are in the high school and secondary school, you know, imagine that I was a soldier, I was a military officer in Kuleli High School in Istanbul, you know, nearly young boys, when they first come, they are about 13 or 14 years old, so they are very young, Mr. Gulen and his hareket could easily affect those people because you know most of them are coming from poor families of Anatolia or different parts of Turkey. 24 вести во Анкара имаше можност да разговара и со Ибрахим Калин, кој важи за еден од највлијателните советници на председателот Ердоган. Одговарајќи на директните прашања, дали Турција се сомнева дека позади пучот стои некоја голема светска сила, освен организацијата ФЕТО, Калин кажа дека е јасно дека се алудира на можната вмешаност на САД. Калин вели дека тој не може да каже дека Соединетите Американски држави се вмешани во обидот за државен удар, но додаде дека доколку САД знаеле за обидот за пуч, тогаш тоа е скандал.
но и доколку не знаеле и во тој случај е исто скандал. Турските власти на САД додава им ги испорачале сите докази за вмешаноста на Гюлен и очекуваат тој да биде испорачан. Но Калин додаде дека верува дека истите структури во Соединетите Американски држави, кои му помогнале на Гюлен во минатото да стане мокна фигура во исламскиот свет, му помагаат и сега да не биде испорачан. Советникот на Ердоган вели дека Гюлен ја финансира и кампањата на Хилари Клинтон и рече дека се надева дека таа ќе ја разбере позицијата на Турција. Обвинувањата дека председателот Ердоган стои зад пучот за Калин се измислици. И Чаниколу се согласува дека односот на западните земји кон турскиот државен удар е индикативен. European and Western support to Turkish government is not as strong as Mr. Erdogan and Mr. Binali Yildirim expected from Europe and from the United States. Interestingly, Turkey received the strongest support from Russia, from Moscow. Од Турското Министерство за надворешни работи за 24 вести брифираа дека и во овие моменти организацијата на Гюлен преку разни канали во Соединетите Американски држави добива помош од 500 милиони долари годишно, додека во Германија неговите ученици добиваат државни субвенции. Анализирајќи ги околностите под кои функционира Фетула Гюлен, силната подршка која ја добивал во минатото, а ја добива и сега од западните земји, го прашавме Чаниколу дали мисли дека генералите кои прифатиле да направат државен удар го направиле тоа поради нивното противење на политиките на Ердоган, а не поради преврзаност кон Гюлен. When they started the coup started, the council of peace in the like this, it was the name of the council who said that they were behind the coup. Their statement was broadcasted from Turkish TRT, Turkish television, official television, Turkish radio and television. Unfortunately, whatever was said was correct, because Turkish domestic policies and foreign policies and security policies and Syrian policy, Iraq policy and Middle East policies, they were all unfortunately declining, and Turkish people were not satisfied with the government's policies. So I agree that some of the people behind, some of the soldiers, some of the generals, might be from secular or from other parts of the political sphere. I don't think that all of them were members of Gulenist movement. Иако тоа не го кажуваат директно, и турските власти имплицираат дека зад Гюлен стои поголема приказна. Öylece ne diyorum ki Fethullah Gülen'in iadesi halinde çok büyük sorunlar yaşayabilir bazı ülkeler. Bildiklerini anlatırsa. Акарча не ја крие огорченоста на официјална Анкара кон западните земји кога се работи за настаните од 15 јули. Değerli arkadaşıma şunu söylemeyi isterim. Dünyada bazı ülkeler tarafından dünya medyası etkilenip sadece medeni kendileri bizler medeniyet dışı insanlarmışız gibi gösterilmeye çalışılıyor. Yani yalnız bizler değil, bizim bölgemiz, tüm devletlerimiz. Hiç de öyle olmadığını hepimiz biliyoruz. Yani dünyadaki bütün demokratik hareketleri destekliyor da demokrasiye karşı çıkanları, diyelim askeri darbeleri, hani örnek Mısır, kınıyor mu bazı gelişmiş ülkeler? Yoksa kimi zaman öyle, kimi zaman böyle mi davranıyorlar? Hani bunu dikkate alırsak, Türkiye'nin gibi hayal kırıklığı değildir. Ama gülünç bir durum olduğunu düşünüyoruz aslında. Yani başka şey söyleyip başka şey yapıyorlar çoğu ülke. И додека ја анализираме светската политика и теориите на заговор, не треба да заборавиме дека ноќта на 15 јули во Турција беа убиени 240 луѓе, а над 2500 беа ранети. Дел од ранетите, како 62-годишниот Рифат Озер, сами отишле на улиците да го одбранат, како што велат, својот председател, а таму се соочиле со војниците. Топланан инсанарла биликте олалам дие дешунуркен, bir haber geldi oraya. Jandarma Genel Komutanlığı'nın oradan tanklarla Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne doğru hareket edildiğini,
Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin yıkılacağını, Cumhurbaşkanımızın öldürüleceğini söylediler. Bizimle beraber 30-40 kişilik bir grup olarak külliyeye doğru yola çıktık. Jandarma Genel Komutanlığı'nın önüne geldiğimizde 3 adet tankı gördük orada. Tankların önüne çıktık ve tankı kullanan insanları ikna etmek maksadıyla onların kendi vatanlarına, kendi anne babalarına silah çekemeyeceklerini, böyle bir hainliğe onların yakıştırmadığımızı söylerken bir anda bağırmaya başladı. Ne deniyor ona? Feveran ediyor. Canım yanıyor falan diye. Yanımıza, sağımıza, solumuza düşen gençleri gördük. Ve onunla başı olmayan kardeşimiz vardı yerde yatan. Kolu, bacakları parçalanmış olarak yatanlar, hareketsiz duranlar vardı. Ben de sağ bacağımdan 3, sol bacağımdan 3, baldırımdan 1, diz kapağımın altından 1, kaburgamın, sol kaburgamın altından olmak üzere 9 mermi girişi olmuştu benim vücuduma da. Bir saat falan orada bekledik. Полисе и 61-годишната Мине Озер и 27-годишниот Муамер Полат биле пред председателската палата комната ноќ. Вела дека се шокирани што на нив пукала нивната војска. Bu bombanın atıldığını gördüğüm anda ben de eşim de mutlaka çıkmamız gerektiğini düşündük. Yarın sabahleyin çocuklarımızın uyanacağı bir ülke olmalıydı. Biz olmayabilirdik. Hatta olmamalıydık. Yani bunu da göze aldık. Olmayabilirdik, olmamalıydık ki genç nesiller yaşayabilsinler, çocuklarımız yaşayabilsin. Bu düşüncelerle çocuklarımıza vedalaştık. Biz gidiyoruz, hakkınızı helal edin. Dönmeyebiliriz. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin önüne geldiğim zaman tankları gördüm. Tankların önündeki askerleri gördüm. Kendilerini ikna etmeye çalıştım. Bu bir kanunsuz emirdir. Sizin komutanınız Başkomutan Recep Tayyip Erdoğan'dır. Emre itaat etmeyin. Cumhurbaşkanımızın, Başbakanımızın emrine itaat edin. Başınızdakiler darbecidir. Yanlış yapıyorsunuz gibi telkinlerde bulundum. Fakat askerlerin başındaki yarbay benim bu konuşmamdan ve bizim bu konuşmamızdan arkadaşlarımızla beraber rahatsız olarak askerlere emir vererek üzerimize ateş açılmasını istedi. Askerler bizim askerimiz. Erler bizim ellerimiz. Tabii ki bize ateş etmekten çekindiler, havaya ateş etmeye başladılar. Yarbay tabii bundan yine rahatsız oldu, askerlerin başındaki arkadaş. Ben yine bağırmaya başladım kendilerine. Silahın bizim olduğumuzu ve merminin bizim vergilerimizle alındığını kendilerine bağırarak haykırdım. Tabii yarbay askerlerini dediklerini yaptıramayınca helikoptere talimat verdi. После обидот за државен удар во Турција се разви и дебата дали треба повторно да се воведе смртната казна. Европската унија веќе ја предупреди Анкара дека во тој случај ќе бидат замрзнати преговорите со унијата. Заменик генералниот секретар на турскиот парламент вели дека сепак тоа е отворена дебата. Sanırım bu siyasi bir irade gerektiren bir cevap. Dolayısıyla bu soruya siyasi olarak değil de bir vatandaş olarak cevap verecek olursam, idam cezasının gelmesi şu anda bu darbeyi yapanlara bir zarar vermeyecek. Çünkü kanunlar geçmişe dönük işlemeyeceği için, ama gelecekte böyle bir şey yapmasınlar diye böyle bir ceza parlamentoda görüşülür. Halk da parlamenterler de onaylarsa buna bir şey diyecek halimiz yok. Во Турција се зборува и за менување на уставот и неговата секуларна нишка. Координаторот на пратеничката група на владеачката партија на правдата и развојот вели дека можеби уставот ќе се смени, но дека нема да биде религиозен. Аркасы чок јукли би тартишмадар. Кешмиштен бери. Чок чешите бишмаде спекле едилмиш бе конадар. Сајн Кахраман бир конушмасында дини би анајоса демеди. Laikliğin olmadığı bir anayasa diye söyledi. Daha sonra da yapmış olduğu bir açıklamayla
laikliğiyle çelişir bir anayasa tasavvuru olmadığını kamuoyuna intikal ettirdi. AK Parti dini bir parti değildir. AK Parti elbette toplumun değerlerine saygılı. O çerçevede topluma ve geleceğe bakan ancak siyasetini yürütürken aklın ve şartların gereği olan kriterler üzerinde bu siyaseti yürüten 14 yıllık müttesibat da bunun üzerine kurulan bir partidir. Обидот за државен удар кој ја погоди Турција на 15 јули ги посети турците, но и светот на претходните такви удари во Турција, кои имаа крвави завршници, кога и избрани премиери беа бесени од армијата. Турција ја напуштаме со одговори на многу прашања поврзани со пучот, но и многу дилеми и теории за нешто повеќе од тврдењето дека зад настанот стои Фетула Гюлен. Како и да е, самите турски граѓани велат дека нема да дозволат во нивната земја армијата повторно да ја земе правдата во своји раце и дека ќе постапат исто како на 15 јули. Руфат абим бизе гузел бир улке буракти. Бизде чожукларимиза, гелечек несиллеримизе гузел бир улке буракмак ичин гереките жанимиздан феда етчеемизи бурдан сизлере билдириорум ве чок тешеккур едиорум хепинизе. Текрар хош келдиниз диорум. Let's go.